Три пати, четири ми ја блокираат сметката. Неправилно, затоа што не ме ни обавестиле. Нотарот се дрзнал без да ме обавести, ми ја блокирал сметката. Од што можам да живеам, а ме упатува да одам да барам по адвокатите, бранител, кој ќе докаже дека јас сум во право. Трошокот, односно загубата, оштетата, крадењето што ми го направила Доел Бек со Амин на оваа власт, е некаде околу 18 до 20 илјади денари од тужба. Значи, јас некаде 38 до 40 илјади денари треба за овие две од апелација да платам. Цена нема на нашите живци и нашите овие две години што доаѓам. Јас имам 73 години, упорна сум и ќе одам до крај. Ќе одам до крај, затоа што правдата е на наша страна. Никој не ги приморал, сум се и тучила која сме требале. И зошто сега ме гонат и ми носат сметки, на два месеца ме тужат, ме малтретират.